Законските измени со кои се предвидува укинување на економските директори на клиниките утре ќе се најдат на маса пред министрите во влада. Измените доаѓаат откако минатата недела по превземањето на функцијата во здравство, министерот Таравария почна чистката на директори чии мандат истекува до крајот на месецот. За останатите потребни се законски измени. Надлежните очекуваат да се стави крај на, како што вела, дуализмот и да се рационализира трошењето на средствата. Едно лице кое што ќе биде одговорно и едно лице кое што ќе има обврски права, но и одговорности пред граѓаните. Вака, бевме сведоци на префрлање на обврските и на одговорностите и практично не можевме да локализираме јасно каде е одговорноста. Сега, со овој потек, јасно ќе знаеме каде е локализирана одговорноста и утре практично ќе имаме повеќе од стотина функционери кои што се натовар на граѓаните помалку во државата. Министерот за здравство најави ревизија на работата на сите клиники и нови смени на директорските позиции, но вели доколку утврдат дека некој директор добро си ја вршел работата, ќе остане на функцијата. Фокус на министерството во следната година според Таравари и натаму останува спојување на клинички, болниците и здравствените домови да се спојат во општа болница во секој град и дигитализација во здравството. Може би некои што се добри може и да ги задржиме. Меѓутоа, ќе има и ревизија, се надевам, во сите клиники и во сите болници. До сега се разрешени десетина економски директори, а меѓу нив беше и контроверзната директорка на токсикологија, Бесија Илјази, која ги подпиша 18 спорни договори за работа. Во меѓувреме, дел од клиниките добија нови медицински директори. На токсикологија е назначен професор Андон Чибишев, екс-министерот за здравство Фатмир Меджити, оди на неврологија, доктор Игор Стојковски на клиниката за онкологија, а Хасан Танер ќе биде нов директор на клиниката за ендокринологија, потврди денеска Таравари. До петок, според најавите, ќе се знае кој ќе биде и нов директор на ГОП 8 септември. За сега неофицијално извори за Канал 5 го споменуваат името на пратеникот од ВМРО-ДПМН Синиша Стојановски.